извинете што не сум избричен, ама и да се бричам и да не се бричам, личам. Како беше на Стара Скопска. Прво, сакам да им се заблагодарам на Велешани, Велешки театар, мојот колега актер Жарко, која извршува функцијата директор на Велешкиот театар за феноменалниот прием, за пречекот. Ми беше драго што некои колеги од помладата, мојата и постарата од мене генерација успеав да ги видам за жал после неколку години, иако е него Велес кај, но се немавме видено неколку години. Што се видовме, видов, многу ми е драго, еден бивши директор, феноменален човек на Велешкиот театар, Ацо. Поздрав уште еднаш до Ацо. Баш ми е драго дека е уште жив и здрав, фала Богу. Има 78 години, еден прекрасен карактер. Леп. Човек леп, што вика, душа леп, онака, мека. Кажав за една, не знам, тоа портал ли е, телевизија Велешка, дека ми беше исклучителна чест да играм пред велешката публика во улогата на Чичко Гној од фамилијата Адамс, затоа што велешката публика е страотно театарски образувана, знае што е театар и заслужено си добија нов прекрасен театар, во кој што во саботата, замислете, играв за прв пат. Но, некои работи, нели, се менуваат, нешто не било по моја вина и така натаму. Голема благодарност и до мојата колешка Нина Елзесер, која што со скршен прст одигра цела представа на Штаки. Не случајно ги постирав оние сликата и она видео, младиот колега Мат што го снимаше додека ја носев, затоа што да ви ја доближам, најмногу сакав да ви ја доближам професијата глумица на многу од вас кои што, сте имали или сте немале допир со театарот и глумата, да знаете, често пати глумците во какви околности се на некој начин мораат да одиграат представа. Ова беше, значи, фестивалот во Велес, Петре, во чест на Петре Прличко, и затоа немаше ни место ни за откажување, ни за одложување, и Нина мораше да одигра целата представа. Дури онака е фасцинантно како ја гледав од страна додека играше, она претходно и вежбаше со штаките за да може полесно да ги прави движењата што ги прави, нели, кога е во полна здравствена состојба, кога не е повредена. И мораше да се привикне и на тој момент. Но добро, Нина Елзесер е по потекло Швабица, татко и е по потекло Швабо, дедо и прадедо германци, онака. Прави германци! Колку што знам, тој дедо му на... Тоест, не знам, дедо и на Нина е дојден во Македонија 1937. Не со нацистите, си дошол тука нешто фабрика, некоја металостругарска, поима немам, и немал врска никаква, затоа и после партизаните не го рчкале после војната, и тука е роден татко и на Нина, Јохан, поздрав до Јохан. И така да, тоа е интересен спој на татко Шваба, мајка Македонка и ова детево Нина, и не се дава, игра со скршен прст на нога, не може да гази нормално, али вака одигра цела представа со тоа штаките. Ете тоа во врска со представата, нели, и нашето гостување во Велес. Инаку знаете дека конечно е уапсен таткото на ковид пандемијата и вакцините на некој начин, Фаучи, без обвинете за по многу такви обвиненија за убиство, за не знам што, за
генерално за разни типови на убиства, поврзани со ковидот и вакцинацијата. Колку ќе се покриени обвиненијата со докази, не знаеме, ќе видиме на судењето и како тоа ќе заврши, но важно е дека полека почна да се открива една голема измама, која што требаше да го смени менталниот, психолошкиот профил на населението, требаше да предизвика паника, глобален страф, кој што би траел веројатно со години. Веројатно после пандемијата со ковид спрема друга пандемија, така што населението од некои причини максимално да го изолираат, да го оттуѓат, да ги прекинат сите интеракции, социјални врски, едноставно да го стават во еден вид на домашен притвор, така да кажам, целокупното глобално светско население. Тоа ќе имаше секако несогледливи последици во декадите кои доаѓаа, да не се случи тој, како да кажам, тој прекин на илузијата, на измамата, на манипулацијата, кога Владимир Владимирович изврши инвазија на Украина и од следниот ден како да престанаа сите приказни околу ковидот, иако нели тој си постои, да не ме сватите погрешно, како короната, како типови на вирус биле присутни уште многу оддамна, нели тоа не се од 22-а, кога 21 година кога се појави ковидот. И тие нон-стоп нели си еволуираат, си менуваат соеви, типови, така натаму и така натаму. Но во суштина за тоа пандемија се криеше голема измама и манипулација, која што многу луѓе ја платија со своите животи. Многу луѓе на штета на други човечки животи се збогатија, станаа милионери, милиардери. Таков е случајот кај нас. Имате луѓе кои профитираа енормно од пандемијата во Македонија, почнувајќи од разните, не знам како да ги наречам, институти, лаборатории, нивни подизведувачи кои ги снабдуваа со реагенси и така натаму, со материјали и така натаму, кои ги правеа ковид тестовите, кои зимаа крв, кои што испитуваа ова, испитуваа на луѓе од Министерството за здравство, водечки луѓе во тоа време денеска, кои што се председатели на некои партии, кои што си го имаа нати го дај ми го со многу сопственици на вакви лаборатории, на вакви институти, на вакви приватни болници, клиники, овој приватни болници, кои што цело време беа во отворена, тоест во малце позатворена тајна комуникација и си има некој нати го дај ми го моменти. Тоа нашето обвинителство мислам дека треба да го отвори како предмет. Овие луѓе треба да одговараат и за трговијата со вакцините, и за да одговараат за намерно предизвикување паника кај луѓето, ширење на паника и страв преку медиумите. Тоа е еден вид на специјална војна против сопственото население, сопствениот народ. Тоа е еден вид, ако сакате, и терор, тоест смешно звучи, но терористичко делување од самата држава кон својот народ. Ако ти својот народ го користиш паниката и стравот што си ја предизвикал за да го изолираш, за да го затвориш дома, за да го малтретираш, за да го репресираш, за да го казнуваш, ако не носи маска, ако прекрши часови на карантин, полициски час и така натаму и така натаму. Тоа беше една состојба на тотално лудило од 2,5 години, каде што буквално направија многу штета. Зборувам сега конкретно за
граѓаните во Македонија, многу штета направија, особено кои оние со поосетлив, почувствителен ментален склоп, луѓе кои што и онака беа склони кон некој вид на хипохондрија или неоснован страф од некоја болест или дека ќе се го задеси болест, тоа е, сакам да кажам, синдромов, тоа е хипохондрија. И таквите луѓе направи огромна штета. Замислете на таков човек кој што е природно склон да си создава илузија дека е болен или дека од нешто ќе се разболи, кога ќе го репресираш, кога ќе го нападнеш со медиумски, со една манипулација дека владее пандемија која што се умира многу, која што луѓето се изложи во сите ноѓаат во смртна опасност, дека на сите животот им виси на конец. Можете да замислите на такви луѓе како сето тоа го преживеа и какви последици им остави. Некои од нив завршија трагично, ме разбирате како, не од ковид, затоа што пукнаа по тој притисок, но тие податоци не се објавуваат кај нас. Дали со право или со не, тоа е друг муавет. Но внимавајте, кај здравите луѓе, кога ќе ги држиш долго време под манипулација, под измама, под медиумски притисок, дека им се ближи крајот, дека ќе умрат ако се разболат, огромен процент постои, дека ќе го загубат животот ако се го добијат тој вирус и така натаму. Ако не се вакцинираат, дека ќе умрат. Кај нормален здрав човек тоа прави после неколку месеци, веќе прави состојба на хипохондрија. Мислам, никој не е имун на тие форми на пропаганда и манипулација, а можете да замислите што се случува кај оние кои што веќе се со послаб ментален склоп и кои што се веќе склони да безразложно да се плашат, што се вика онака, да имаат фобија од болести, од тоа да бидат болни, од страф од смрт и така натаму. Треба нашето обвинителство, нашите органи за прогон да го следат, мислам, овој пример на Соединетите држави во однос на Манучи, и конечно да преземат дејства во поглед на тоа да се прочешлаат, разгледаат сите тие околности за време на пандемијата од ковид во Македонија, кога се користеа сите валкани трикови медиумски останати, народот да се тероризира и да се држи во невидена паника. На крај ќе посочам само уште една работа до нашите власти, особено до полицијата, бидејќи сега е време на правење генералка, на проветрување. Гледате, има уште уапсени во врска со трагедијата во Кочани, се апсат уште луѓе, ќе има уште обвиненија, она што го кажа ше првиот ден на самата трагедија, дека може би бројката на уапсени ќе помине и преку 100. Но не е важно тоа. Важно е да се искористи ова време и за една друга работа. Пак гледам по Facebook се појавуваат портали кои што носат екстензија македонска, као, не знам, mac.mk, претходно не знам што е називов, но со .mk, портали кои што шират шовинистичка бугарска пропаганда, антимакедонска, против македонците. Некои тоа го прават на многу суптилен начин, но се гледа која е позадината и кои се финансирите на тие портали. Се појавуваат на Facebook, таму и на други венели овие што се кажи ги ова интернет заедници. На нив се презентираат изјави, подкасти, делови од подкасти на
разни сомнителни типови кои што до пред некоја година живеа овде, после избега за Бугарија. Така се случи со еден што се нарекуваше новинар, кој ме тужеше за клевета, го загуби процесот овде. Тоа беше она време кога владееше СДС и кога тие се зимаа за право да не гонат за искажен збор, на напишан збор на Фейсбук и така натаму. Кога не прогонуваше она фамозна дирекција, како се вика, за антидискриминација и не знам што. Во тоа време, во време на предавничкиот СДС, и тој тип кој што се нарекуваше новинар го загуби процесот, но бидејќи немаше ништо на негово име тука, значи не ме обештети за загубениот процес, ниту тие судски трошоци, ниту ништо, избега, иако што има везе, тоа му се блокираше сметката, но тој замина за Софија, за пако тамо да паламуди на овакви портали против македонците и да лапрда за тоа дека сите сме ние бугари, дека сите наши револуционерни дејци се бугари и така натаму. Значи, апел до полицијата, до обвинителството, да почне да се позанимава со овие структури бугарашки во Македонија, кои што пак полека земаат залет, кај што особено овие портали кои што објавуваат и разни гадости, кај што ги понижуваат македонците, македонскиот народ, да не зборам за ние нивни страни хумористични во наводници, кај што секогаш македонците се прикажани као глупи, прости, идиоти, ретардирани и така натаму. Тие во Бугарија имаат такви хумористични страници, доста. Мислам, овие европејци беше се многу така европејски воспитани, така да кажам, задоени со европејски вредности. Но тоа си е нивни ментален проблем, внатрешен. Тамо не можеме да делуваме, но можеме да си ги заштитиме, да си го заштитиме нашиот медиумски простор од ваквите лајнарски пропагандни гласила, портали, медиуми и така натаму. Да го ограничиме нивниот досек или опсек, затоа што нивното делување овдека пропагандно, ви кажував и објаснив што значеше тоа во врска со манипулацијата наречена COVID-19, каква штета тоа пропагандно делување може да направи кога ќе му се дозволи да земе замав и кога трае доволно долго време. Од тие причини треба ваквите портали, медиумски гласила кои што функционираат на овој простор, а шират антимакедонска пропаганда, каде што шират бугарски, санстефански, шовинистички, колонизаторски идеи, асимилаторски идеи во однос на Македонија, да бидат санкционирани и банирани, затворени, пломбирани, како сакате. Сите овие действија се пожелни да се направат, да се исчисти нашиот медиумски простор од овие петоколонашки агентурни мрежи. Имајте убав ден, да не паламудам многу, може сега и да се бричам, ама ме мрзи, но и да се бричам и да не се бричам, си личам. Група педери, овде коло гадани. Мала, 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 мала ми е да.